Општините тешко наплатуваат даноци, покажува извештајот на Државниот завод за ревизија. Во анализираниот период од 2020 до 2024 година, општинските власти пропуштиле да наплатат близу 50 милиони евра. Повеќе од половина се за неплатен данок на имот, потоа следуваат комуналната такса и другите надоместоци. Ревизијата за ефикасност на мерките и политиките за администрирање на локални даноци, такси и надоместоци покажа дека општините имаат мал фискален капацитет за администрирање на овие приходи, кои всушност претставуваат основен извор за финансирање на локалната самоуправа. Голем дел од општините ненавремено и нецелосно ги наплаќаат даноците, односно не преминуваат на мерката присилна наплата, поради што генерирале голем износ на ненаплатени побарувања. Исто така и комуналните такси не се наплатуваат од страна на сите општини. Најголема ефикасност има во наплатата за користење јавен простор пред деловен објект, а висок процент има кај прибирањето на комуналната такса за фирма и назив на деловна просторија. Заводот за ревизија утврдил дека најдобар фискален капацитет за наплата има градот Скопје, а на дното на листата е општината Зрновци. Дел од овие состојби се должат на недоволни човечки капацитети на општините, а во однос на инспекцискиот надзор би посочила дека на ниво на цела држава има само 16 даночни инспектори. За надминување на овие состојби потребно е подобрување на правната рамка, зајакнување на капацитетите на општините, подобрена комуникација и координација помеѓу институциите. Како проблем се посочува и застарената методологија за проценка на вредноста на имотот, која не ги опфаќа новите типови на објекти и современите градежни материјали, а цените за проценка не биле ажурирани со години. Ова, според Заводот за ревизија, директно ги намалува приходите на општините. Зоран Јаневски, Сител телевизија.